Добро вечер. Кој ти истражуваше? Кој се плаши од објавувањето на имињата и сметките на штедачите во швајцарските банки? Кој со години уживал во даночните раеви, не плакајќи и данок на државата? Нашата екипа беше и ексклузивно на караулата Гошинце, која месец и половина предходно беше нападната од терористичката група, која подоцна се спушти во Куманово. Останете со КОТ. Швајцарските банки почнаа да ги откриваат своите тајни клиенти, но не ги кажа нивните имиња. Затоа македонското обвинителство ги запраша швајцарците кои се тие луѓе. Кот пак во недостаток на информации од швајцарските банки се обиде со аналитичарите да провери дали е можно да се откријат нивните имиња. Сите се едногласни дека за тоа е потребна пред се политичка волја. Миомир Серафинович има повеќе. Единствена држава чие знаме еднакво и по должина и по ширина. Национална валута франк, национален спорт алпско скијање, музиката и одлување по планина. Национална тајна, но и светска, тамошните банки. Под белиот крст на црвена подлога долго се криеше потеклото на многу пари подхранети во швајцарските банки. Швајцарските банки беа сметани за најзатворени банки, од кои што најтешко можеше да се добија информација за вистинскиот носител на банкарската сметка, банки кои што возможуваа отворање на банкарски сметки на псевдоним или тајни банкарски сметки. Швајцарија е една од најстарите континентални земји, кој што знаеме неутрални, кој што е посебно, да кажем, атрактивно поради тие своји, да кажем, банки кои што имаат овако загарантирана банкарска тајна. Меѓутоа, и видите велот на таа овој банкарска тајна во последно време се значи открива, бидејќи исто така Швајцарија подеден, значи меѓународен овој притисок да се да овој значи овој биде дел од нашата значи меѓународна правна регулатива. Во Швајцарија веќе не може да се отвори банка на под псевдоним или да не се знае вистинскиот собственик на банката. Она што се уште не е затворено прашање е изнајмувањето на банкарските сметки. Ако јас имам сметка, можам да изнајмам на некој лице да ја користи за некоја намена. Швајцарскиот банкарски мит го урна еврејското богатство украдено од страна на нацистите во Втората светска војна и донесено во банките на неутралната држава. Пред три децени почнаа да го враќаат еврејското на семејствата на убиените евреи. Потоа и она што за нас е табу тема, на Запад нормално. Тајни информации кои така наречен свиркач ги доставил до германските власти за тоа дека во соседната Алпска конфедерација се чуваат пари за кои Берлин не наплатил данок. Од тогаш се смени и однесувањето на властите во Берн. Швајцарија веќе го надмина тоа дека не е отворена и би рекла сега е прва од земјите која ги објавува имињата на лица кои што таму имаат сметки, а кои што се отворени со цел избегнување на плакање на данок. Затојувањето на данок во сите држави е кривично дело и е криминал. Меѓу објавените имиња нема македонски граѓани, но со сигурност се знае дека до 2006 година 9 граѓани или фирми отвориле 15 сметки на кои уплатиле 164 милиони долари, и тоа во една единствена швајцарска банка. Тешко дека се заштедени. Во Швајцарија се кријат најчесто нели пари кои што ја не би рекла дека се тоа заштедени пари, затоа што новие простори тешко би можело да се заштедат милиони. А се работи за пари кои што се стекнати на нели криминален начин, а посебно тука е во интересирањето финансискиот криминал. А посебно на лица кои што биле на одредени позиции, биле во допир или имале можност да злоупотребат државни пари. Но чии се парите? Прашање кое не копка сите нас. Обвинителството покрена постапка и побара информации. Хрватското искуство е дека швајцарците бараат конкретно име за да проверат дали тој или таа имаат пари во банка под Алпите. За сега е познато дека обвинителството само барало информации, без да прецизира дали пратило конкретно име во своето барање во Швајцарија. Кривичарите кои ги консултираше КОТ дадоа дефиниција во која група луѓе треба да се бараат швајцарските, а наши милионери. Прво, да се отворат учебници и весници. Лица за кои што постојат индиции или постојат сомневања дека за време или на вршење на одредена функција се стекнале со пари, или за лица кои што се инволвирани на било кој начин во
организирани криминални групи. Ние имаме одредени информации и сознанија за тоа кои лица комуницирале со швајцарските банки. Имаше, може би се сеќавате, веќе една осуда за клевета заради тврдења од страна на новинар дека некои лица имаат сметки во швајцарски банки. Тоа за мене би било една многу добра индиција да се провери дали е тоа навистина така. Тоа се може би пари пренесени во готовина. Значи воопшто да не се вршени преку финансиски трансакции, може би пари се готовени, сместени или однесени во Швајцарија и ставени на банкарски сметки на физички или на правни лица. Ние имавме индиција и многу неодамна, кога една група на луѓе, политички експонирани личности, кои ги нема во нашиот закон, а функционери во владата, застанаа во Швајцарија, слетаа со авионот. Може би тоа би била една индиција, да се провери дали тие лица имаат сметки таму и зошто. Тука се стига до уште една дефиниција. Сценското светло за можен сомнеж за перење пари се свртува кон политичарите. За нив се врзуваат моќта и овластувањата, кои пак привлекуваат пари. Како предикативно дело, злоупотреба на службена положба и овластување е најчесто и кога се работи за случаите со перење на пари. Круцијалното прашање, како може надлежниот орган да достави овакви докази кога едноставно не знае кои се тие граѓани, затоа што не може да знае дали се тие, значи конкретни граѓани поврзани со некакви определени криминални овако дејанија. Дури Советот на Европа уште пред 6 години побарал законски измени во Македонија за да се следи состојбата со имотот на политичарите. Но како што тоа бива кај нас, законот важи само за политичари кои не се македонски државјани, а тие не може да бидат функционери во Македонија. Што е абсурд и е спротивно на целото меѓународно право, затоа што кај нас во Македонија политичко експонирано лице за нашата банка е председателот на странската држава или господинот Хан кој што е денеска во Македонија, како да тој ќе земе да прави трансакции преку нашите банки, а не се нашите функционери. А дали политичарите се меѓу швајцарските штедачи? Тоа ќе треба да го открие македонското обвинителство со помош и дозвола од политиката. Како би се справиле со овој криминал е потребна и поддршка, политичка волја и поддршка. Затоа што сепак нели се работи за гонење на сторители кои што нешто значеле или нешто значат. Токму волјата недостасуваше пред десетина години кога Фокус објави дека во Швајцарија своји сметки имаат поранешните премиери Бранко Црвенковски и Хари Костов. Случајот заврши со пресуда за клевета против Никола Младенов, а антикорупцијската комисија отвори случај, но најде на ѕид кога побара информации од Швајцарија. Оттаму требало да бараат информации обвинителите и Министерството за правда, а и двете институции тогаш не покажаа ни грам волја за тоа. Ние тогаш упативме барање до јавниот обвинител да ја преземе работата и Министерството за правда да ги побара овие информации, меѓутоа за жал институциите тоа не го сторија. Народната вели чиста сметка долга љубов. Тогаш видовме дека сметката на собственикот на Фокус остана чиста, празна, откако беше осуден да плати 80.000 евра за две клевети. Чиста сметка сега имаат и двајца најсвежи поранешни министри, Гордана Енкуловска и Милејана Киевски. Сметката им е чиста, доколку се гледа сајтот на Антикорупцијската комисија, каде нема никаква информација за имотната состојба на двајцата, кои беа министри цели 9 години и си дадоа оставки во големата политичка криза која тресе Македонија. Од комисијата ни одговорија дека со внесување на податоците од доставен анкетен лист за престанок на функцијата во електронската база, системот автоматски ги отстранува податоците објавени на веб страницата на Државната комисија за спречување на корупција. Лицата Гордана Јанкуловска и Милијана Киевски имаат доставено анкетен лист за престанок на функцијата во законскиот рок. Но третиот, кој заедно со двајцата министри си даде оставка, Сашо Мијалков од УБК, уште вирее со својот имот на анкетниот лист на сајтот на Антикорупцијска. Кога проверувавме, најдовме уште куп поранешни функционери, чии анкетни листови за имотот се јавни и достапни за граѓаните. Тука е пописот на имот на заменик министерот за одбрана Арбен Љабуништа, кој си даде оставка многу пред Јанкуловска и Јанакиевски. Најавен увид е и имотот на одамна лустрираниот и разрешен судија Драги Билески од Кичево, чие име беше спомнувано и во бомбите за нарачана и забрзана лустрација.
кога ќе се гледа имотот на првите луѓе на министерствата, во кои спаѓаат министер, заменик и државен секретар. Доколку се водиме според информациите на ДКСК, излегува дека имаме безглави министерства. Во антикорупцијската листа ги нема имотните листови на новите министри за внатрешни работи и за транспорт и врски, иако имињата на овие политичари, Чавков и Мисајловски, стојат заведени под старите функции. Но за разлика од тоа, во овие две министерства излегува дека има по двајца државни секретари во ист момент, иако тоа не е возможно. Антикорупцијската комисија не одговори дека сите избрани функционери мора да достават имотен лист во рокот 30 дена по изборот. А по заминувањето софтверот ги брише. Па така граѓаните никогаш нема да дознаат со колкав имот Јанакиевски и Јанкуловска заминале и почнале да ја трошат едногодишната апанажа која ќе ја платјаат самите граѓани преку буџетот. Системот препуштен на компјутерот, кој е програмиран сам да брише, е одраз на политичката слика на Македонија, на која најдобро ви дошле институции независни од политичките партии. Ако се создаде таков систем, тогаш веќе овој политичката волја ќе овој нема да биде главниот фактор. Тогаш системот ќе функционира без оглед на тоа дали ќе има или ќе нема политичка волја. Според уставот, нашите, значи, клучни државни институции се на некој начин зависни, и она што во овакви фрагилни општества представува најголемиот проблем, неспроведувањето правото или да кажем селективната примена, може да се реши на еден оваков начин. До тогаш ќе читаме како некој од Македонија има банкарска сметка, а институциите ќе тргнат под допрен глас да бараат детали. Една од најпогодните институции за тоа е Управата за финансиско разузнавање, но таа работи далеко од очите на јавноста, иако има методи да дознае повеќе за банкарските сметки во Швајцарија. На моите информации се поинакви, дека таа институција, како и сите други, е инструментализирана, дека незините извештаи се користат за некои намени за кои што не е предвидено да се користат. Тие, според нивната поставеност, се единствена институција која што може во меѓународна соработка да бара размена на информации од овој тип пред да бидат дигнани на ниво на индиција или на основа за сомневање. Таа институција е таа со која што обвинителството би требало најмногу да соработува. Се почесто има и предлози за амнистија на криминалот со неодоночени пари, но кривичарите велат дека за тоа треба допрва да се дебатира. Некои земји го дуплираа данокот на тие пари при враќањето во татковината од каде се изнесени, и така со специјални закони тие пари се легализира. Професорката Николовска предлага еден вид полуамнестија, парите да се земат, а криминалците да не одат во затвор. Јас би одела на конфискација на се што е стекнато на криминален начин. Нешто што ќе биде нели најдено директно што е стекнато. И сето тоа што е пренесено на некој друг, на некое туѓо име, на некоја туѓа сметка, а произлегува од криминален начин кој што е нели извршен во оваа држава. Значи јас не сум на амнестија некој да ги чува парите. И додека сите се прашуваме чии се парите македонски кои лежат во швајцарска банка, македонската правда, како во црно-белите полициски филмови, е спора, ама стига до криминалците. А тие не гледаат црно-бело, туку преку швајцарските очила ги пребројуваат зелените американски банкноти и шарените евра, кои некогаш заминале од Македонија. Фудбалери, познати глумци, пејачи, но и политичари, некои имиња веќе се знаат. Не е ништо исто по отварањето на аферата Swikileaks, кога светските новинари и истражувачи се обидаа да дознаат кој се штеди во Швајцарија. Билјана Николовска истражуваше на оваа тема. Швајцарија, рајот на земјата во кој владаат многу необичности. Вака многумина ја доживуваат малата држава во срцето на Европа. Многу необичности се врзани за неа. Од тоа дека има 4 официјални јазици: германски, француски, италијански и реторомански, а за да се разберат едни со други зборуваат англиски. До тоа дека швајцарските производители на чоколадо развиле техники за да произведат чоколадо со злато, со други зборови, злато кое се јаде. Но токму мирисот на злато и парија, неубавините на Швајцарија се магнет за богаташите, но и криминалците од целиот свет. Целосната дискреција која овозможуваат тамошните закони за тоа кој се има сметки во нивните банки е рај за сите кои кријат колку пари имаат, но и оние кои не сакаат да платат данок во нивните земји.
Приказните за тајните банкарски сметки со години се актуелни во светските медиуми, ама никој не се зафати со посериозни истражувања. Но како што во 2010-та, како бомба оддекна Викиликс, а во 2013-та Сноуден, така во февруари годинава светот го разбранува аферата Свислик. Вака се нарекува огромниот истражувачки проект на меѓународниот конзорциум на новинари за откривање на перење пари преку швајцарската филијала на британската банка HSBC. Во јавност протекоа податоци од сметки во банката кои нудат увид во еден од најголемите приватни банкарски системи во светот, обработувајќи ги податоците за 106.000 клиенти од 203 земји и обелоденија, дека се затаени повеќе од 100 милиарди долари. Приказната започна од Ерве Филсиани, поранешниот IT инженер во филијалата на HSBC банката во Женева. Него светските медиуми го нарекуваат IT гений за алгоритми, а тој се споредува со храбриот лик од филмовите Джеймс Бонд, иако неговата приказна е многу слична со она на поранешниот соработник на ЦИА, кој објави детали за глобална шпионажа, Едвард Сноуден. Тој во 2007 ги пресликал податоците за клиентите во банката и ја напуштил земјата. Многу од податоците се однесуваат на скриените богатства на големи корпорации, познати личности, но и опасни криминалци. Беше уапсен во Франција пошто му се закануваше можна екстрадиција. Но кога француските авторитети разбраа што поседува, докази за илјадници затајувачи, го ставиат под полициска заштита. Иако швајцарскиот суд тврдеше дека акцијата за преснимување на дотетеките која траала со години ја извел од лична корист. Сепак, во 2010 година, САД, Франција, Шпанија, Белгија покренаа судски спорови против нивните затајувачи. Сепак, судските случаи низ целиот свет беа изолирани. Обвинителството често не ги признаваше доказите, а медиумите пишуваа малку. Но ваквата состојба се промени лани, кога француски Le Monde од анонимен извор доби 59.000 досија на 106.000 клиенти. И покрај тоа што обично медиумите се скржави кога се работи за ексклузивни информации, поради преобемниот материјал, бројот на земји кои се вклучени во скандалот како и политичките импликации, на Весникот му требаше помош. Во изјава за Ал Джазира, директорот на Весникот објаснува зошто веднаш побарале поддршка од меѓународниот конзорциум на истражувачки новинари. Un gros travail journalistique qui a été fait avec ICIJ. This was a large journalistic endeavor at the ICIJ that took 5 months. There was no way we could have done the necessary investigative journalism in the time that we had. We needed to provide readers with the right information, which required verifying the data and sorting the clients into those who held accounts legally, those who had violated the law but who had rectified the situation, and those who were the focus of legal proceedings. Меѓународниот конзорциум е глобална мрежа составена од повеќе од 190 новинари во повеќе од 65 земји, кои соработуваат во изработката на истражувачки приказни. Во нивниот фокус се прашањата кои ги поминуваат националните граници на земјите. Откриваат прекограничен криминал и корупција и одговорност на властите за нив. На Свислик сработеле 44-ца, ниту еден од земјава. Од регионов, уредникот на Српски Њуз магазин, Милорад Ивановиќ, учествувал во истражувањето. За код вети изјава, но се премисли. Во мејлот испратен до нас пишува дека има податоци за луѓето од земјава кои може би имаат сметки во швајцарските банки, но истражувањето не се готови, па засега не смее да ги открива. Испрати линк од интервју во кој објаснува неколку детали за регионалните перачи на пари. Осим бизнисмена, ту су и обични луѓе кои имају новац, ту су неки непознати луѓе, ту су и политичари, ту су такође породица тих политичара, има доста фудбалера, има доста домаћица, така да врло е занимљива структура. И неговиот колега од Словенија, Блаж Згагал, кој исто така учествува во истражувањето на Swisslix, за код пишува. Што се однесува на македонците во Swisslix, проверив и има само странци кои се родени во Скопје и поради тоа се поврзуваат со Македонија. А токму ова е едно од главните прашања кои се поставува после Swisslix. Дали навистина се работи за луѓе со македонско потекло кои живеат и работат во странство? Или пак за македонци кои за да се сокријат земале туѓо државјанство, но парите кои ги имаат на нивните сметки се пари изнесени од земјава?
Кога на сајтот на меѓународниот конзорциум на новинари ќе ја побарате Македонија, се наоѓаат податоци кои веќе ја разбрануваа јавноста. До 2007 година од Македонија се отворени 15 банкарски сметки и преку нив се исплатени 164 милиони долари. Од 9 клиенти кои имале сметки во банката, само еден има македонски пасош, а само на една од сметките се префрлени 54,6 милиони долари. Со овие бројки, земјава е лидер на Балканот и 89-та во светот според сумата на пари за кои не бил платен данок. Но кои се имињата на луѓето кои штеделе во ХСБЦ банката? Иако веднаш по протекувањето на документите на фасијани, дел од земјите веднаш отворили истрага, на Балканот нема расположение, велат истражувачките новинари. Верувам да они предпоставувају кој би могло да се најде на тим списковима и питање е дали они уопште желе да сазнају кој е на тим списковима. И некаде е боље живети у мраку, не знати кој е ту, можете да налетите на неки различити интереси, така да е некаде боље живети у мраку. Тоа е заправо начин на кој наши владе размишљају. Но повторно сметките на државите, особено оние во развој, ги замрси истражувачката организација Global Financial Integrity. Таа направи анализа за недозволени финансиски текови во 145 анализирани земји, од кои Македонија е на 79-то место, според висината на нелегални финансиски одливи. Овие пари најчесто се заработени од трговија со дрога, оружје, луѓе, лажни фактури или тероризам. Тие покажуваат дека од 2003-та до 2012-та година од Македонија се излеале 5,2 милиарди или во просек 500 милиони долари годишно. Најмногу се испрале во 2008 година, 928 милиони, а во 2011-та 852 милиони долари. Речи се сите, односно 98% од парите се испрани преку фактури, при извоз и увоз на стоки и услуги. Новие податоци поранешниот и сегашниот прв човек на Народна банка, Петар Гошев и Димитар Богов, различно ги протолкуваа. За првиот, потребно е политичарите да имаат желба за отворање истрага. За вториот, анализите се сумнителни. Не постои можност тоа само со некој параграф или некој параграфи во законите да се разреши. Тоа не е можно, затоа што инволвираните не сакат, треба сами себе да се оптужат. Инволвираните во овие активности не дозволуваат да има институции во оваа земја, кои што независно, во согласност со законот и уставот, ќе извршуваат својата функција. Некој меѓународен think tank, значи невладина организација, си направиле своја методологија за тоа да утврдат колку има од сите земји излез на нелегален излез на капитал, како што тие го нарекуваат. Значи тоа не е меѓународна методологија. Меѓународните методологии се знае кои ги пропишува. Тие се од Обединети нации, МММ, Светска банка, Европска централна банка, Европска комисија. Ние ги следиме тие статистички методологии. Каде е рајот за даночните обврзници? Дали тоа се земјите со ниски даноци или оние кои ги кријат податоците за собствениците на сметки? Код уште во 2010 година пишуваше за даночните раеви. Уште тогаш во Охрид, земјите членки на Интраевропската организација дискутираа за даночните оази и како да се сопре незаконското одлевање на парите. Што е рајот? Земјата со мали даноци или онаа која ги крие податоците за клиентите? What is tax haven? Tax haven is not only a case of the less tax or no tax. Like any country can have any no taxation or have it, even Macedonia is having 10% tax. Important is that if you are not able to, if you are maintaining secrecy, that secrecy of the banking account, secrecy of the ownership and all that thing, that is the thing which was attracting the people, because there was not a level playing field that. If a country offers that, okay, you come to my country, you open the account, you do the business, but your information will not be given to your home country. Like in Switzerland. Yeah. Do you have any statistics how much they are high? These are just rough estimates. Somebody says that should be around $6 trillion or $7 trillion is money which is invested in such type of jurisdictions, which we are having the secrecy. Но кои се земјите што тоа го прават? Од финализата земји членки на ОЕЦД се и оние држави за кои со децении се знае дека имаат лабава даночна политика и ги кријат банкарските и даночните тајни на клиентите.
Switzerland was because of the banking secrecy, but banking secrecy will continue as the domestic law. But for the tax purpose, it will be over. If somebody asks the information for the tax purpose, then everyone has to give now Austria, Belgium, Switzerland or Luxembourg. For the tax purpose, banking secrecy is over. But as far as the other secrecy is concerned, as per the domestic law, that customer information cannot be provided to anyone else other than the tax authority, other than the tax purpose, that continues. Но Швајцарија не го менува својот закон за заштита на податоците преку ног. Bank secrecy has a long tradition. In some, I would say, to qualify Switzerland as a tax haven is not only, not especially because of that bank secrecy, but you know the manner to tax in Switzerland is sometimes very completely different to other countries. And that's why, because it's a cooperation between taxpayer and tax authority. Taxpayer has to deliver information, and whatever it is given is kept secret by the tax authority. And on the other hand, the taxpayer has, when he doesn't give anything, he is taxed on an estimated basis. Then it's his fault. Да се зборува со даночен инспектор од Швајцарија за новинар е редкост, па кога го прашав за детали имаше многу кус одговор. I cannot tell about a very specific case. Кога го прашав неговиот холандски колега за конкретен пример, имаше уште покус, но страшен одговор. I cannot mention a name. That I won't do it. That's very private. And if I tell you a name, I'm going to be killed in the Netherlands. Традиција во дискреција. Ова е слоганот на сите швајцарски финансиски институции, но ова од неодамна се промени. По барање на Европската Унија, вековната тајна за собствениците на сметките падна. Швајцарија почна да објавува списоци со имиња на доночните измамници од Германија, Русија, Индија и САД и на фирми регистрирани во Панама, Бахами и Шпанија. Актерот Кристијан Слејтер, фудбалерот Диего Форланд, возачот Фернандо Алонсо, кралот Абдула II се дел од ликовите кои се најдоа на листата на Свислиц. Ти или не сакаат да платјат данок на парите кои ги заработуваат, а тоа се многу, или пак ги позаимуваат своите имиња за да ги зацкријат перачите на црни пари. Македонија пак е во исчекување. Кои се девет темина? Кои ќе се најдат во нивно друштво? Во Македонија 20 години не се знае кој ги изнесува парите. Но многу работи овде се непознати. Така се уште е нејасно зошто терористичката група пред се луѓе од Косово се спушти во Куманово и кои беа мотивите да ја нападнат караулата Гошинце. По месец и половина, кот беше на оваа караула. Еве како е таму. 7 километри од Танушевци, 20 од Куманово и само 3 од Косово. Ова е позицијата на полициската станица некогаш караула Гошинце. Да се стигне до овде не е воопшто лесно. Патот е сосема непрооден за автомобил. Единствено до неа се стасува со полициски дефендер или теренски џип. Вториот начин е преку Косово, каде патот од Гнилање е асфалтиран, добро прооден, а единствено 2 километри го делат косовското погранично село Станчик од полициската станица Гошинце. Очигледно е дека 40 мината кои на 21 април ја нападнале караулата, не дошле од страната на Куманово. Оти од овде е вистински подвиг да спаса толку голема група. Би возеле во конвој со джипови, а по патот би сретнале полиција барем кај браната Липково. Од друга страна е сосема нејасно кој можел да изброи колку мина се, кога во караулата не влегле сите 40 мина, па четворицата полицајци не можеле да ги преброја. Поречи си 2 часа возење по планински пат по креселата Брест и Лукаре, стасавме на станицата која некогаш била пункт на шумската полиција. Освен граничната полиција, со нас беа и специјалци под полна опрема. Зајакнати се мерките на безбедност, особено овде во граничниот дел. Бројот на граничната полиција сега е речиси 4 пати зголемен, за разлика од четворицата кои на 21 април, обезбедувајќи ја границата, беа нападнати од групата на Мирсад Ндрецај и Бекризај. Бараката во која се наоѓаат четворица македонски граничари е опколена. 40-тина маскирани вооружени и облечени во униформи, со знакот на УЧК од Косово ја преминале границата и ја напаѓаат караулата.
ги разоружуваат полицајците и им го одземаат оружјето, ги кршат телефоните и тројца врзуваат со лисици. Еден остава слободен, но го дираат по телото. Камерата која ја носат со себе го снима чинот. Напаѓачите заминуваат кон Косово, додека полицајците пеш рано утрото го пријавуваат инцидентот во најблиската станица. Полицијата долго време не го соопшти идентитетот на напаѓачите на караулата. Код веднаш по инцидентот уште во април објави дека водачи на групата која дошла од Косово се Мирсад Дндреца и Бекризај. МВР дури на 6 јуни објави дека нивни траги се пронајдени во полициската станица и уште на 5 мина кои дошле со нив. Дури делот водачите, за кој што се сомневаме практично дека се организатори на оваа група која што делуваше во Кумановската дива населба, се организатори и на нападот на полициската станица Гошинце, така што за сите оние лица продолжуваат се разбира анализите и понатаму и вештачењата, и за сите оние лица за кои што досега е утврдено дека учествувале во тој напад, ќе биде процесуирана и дополнителна кривична пријава. Бекризај, иако еден од водачите, е човек кој имал само досие на поранешен припадник на УЧК, но нема криминално досие, барем според аналитиката на МВР. И Мирсад Дндрецај нема многу дамки во досието, обвинуван е за закана, нанесување на телесни повреди и напад. Најцрно е сепак досието на Валјдат Зекај, кој имал 22 кривични пријави на Косово, меѓу кои и за убиство. Дем Шеху исто така бил таанок во караулата Гошинце. Тој е еден од оние кои во Тетово пред 3 години ја нападнале златарата, кога се украдени околу 300.000 евра. Фејзула Руштиовски, Реджеп Реджепи и Бујар Едини се останатите кои дошле со нив. Овие идентитети се откриени врз основа на форензичките траги, но МВР смета дека бројот е поголем. Но по објавувањето на имињата реагираше братот на Реджеп Реджепи Шевки. Тој за Кот изјави дека на 22 април Реджеп е приведен во Куманово заради поседување на експлозив. Реджепи во 2001 бил дел од она, но МВР тогаш не кажа дали експлозивот е од тоа време или нов. Шевки Реджепи тврди дека неговиот брат нема шанси да стасал во Гошинце, затоа што е инвалид. Од друга страна, министерката Јанкуловска изјави дека пронајдениот експлозив не е поврзан со нападот во Гошинце, но нагласи дека не сака да открива детали кои можат да и наштетат на истрагата. МВР соопшти дека Реджеп Реджепи е приведен со групата која беше приведена во диво населје. Од друга страна, Реджеп Реджепи е повеќе од еден месец во притвор и не можел да учествува во престрелките во Куманово. Форензички траги нема од Сулејман Османи, во чија куќа беа најдени пушки од полициската станица Гошинце. Од Гошинце пак беа украдени 50 пушки и муниција. Османи и покажа на полицијата каде групата ги сокрила во Брест, но токму тогаш тој и побегна на полицијата. Две прашања останаа без одговор. Како повеќе од 10 полицајци дозволија да побегне Османи? МВР вели дека се врши истрага и внатрешна контрола. И внатрешната контрола треба да ја утврди одговорноста на полицајците. Втората недоумица е оружјето. Зошто толку многу муниција за само четворица граничари? Оружјето е распоредено согласно предходен план. Оружјето таму било соодветно чувано, но ќе повторам, Република Македонија, односно полициската станица Гошинце, како институција, беше нападната од страна на лица, како што и тогаш сообштивме, од Косово. Според полицијата, оружјето оставено во караулата е наменето за обезбедување доколку се случи инцидент или заради зајакното обезбедување на граничната линија, но очигледно дека таанок не можел никој да им дојде на помош на четворицата полицајци и бил одличен плен за напаѓачите. Од друга страна е чудно зошто терористите го запленеле токму ово оружје, а не го користеле во борбите во Куманово, туку го чувале во бункер во Брест, за подоцна да им го покажува на полицајците Сулејман Османи. Дел од оружјето беше најдено неколку дена после нападот на полициската станица. Се потврдија практично дел од сомненијата за учество на еден македонски државјанин кој што живее, да кажем, во село во близина на полициската станица, кај него беа пронајдени неколку пушки, а веднаш после реализирањето на полициската акција, откако практично истото лице беше обезбедено, го посочи и местото каде што бил сокриен и остатокот од одземеното оружје.
Македонското знаме се вее над објектот кој е сместен на Карадаг. Полицијата патролира долж границата, но околу 38 км е линијата која треба да ја обезбедат. Иако има камери, сепак не е можно да се покријат сите гранични точки, па упадите од косовска страна не се редкост. Во зима е уште потешко, кога поради снегот, граничните полицајци остануваат и повеќе од 4 дена, колку што е предвидено да бидат овде. По пропис, на ваквите караули треба да има 8 на полицајци. На критичниот ден биле четворица, а така се работело подолго време. Се пожали за код веднаш по инцидентот, председателот на независниот полициски синдикат, Гоце Тодев Делчев. Може никој да реагира, немојте колеги. Едниот да бил Бетмен, другиот да бил Супермен, третиот да бил Рамбо, четвртиот не знам да бил Господ Бог. Четворица против 40, во не дај Боже на ваква ситуација. Може би во една поголема бројка од страна на македонската полиција, односно обезбедувањето, би било сосема поинаква ситуација. Може би на едно такво брзо реагирање од страна на колегите на граничната полиција би дошло до пукање, би дошло до престрелка која би завршила, никој не би знаел да каже што би се случило на таква ситуација. Сега е мирно, но овде секогаш се на штрек, дури и Шарпланинецот кој ја чува и караулата и границата, заедно со полициските кучиња. Посетителите од 21 април воопшто не биле наивни, напротив, луѓе кои имале задача за дестабилизација, а Гошинце била само првата точка од нивниот план. Најстариот меѓу убиените од вооружената група е Хисен Рушити. Има 50 години, најмладиот 30, Валјан Кабаши. Не се сите муслимани. Се предпоставува дека Самит Кастриоти е од Албанија, католик. Нусрет Калоши е роден во Скопје. Водачи се Мирсад Дреца и Бег Ризај. Но еден од најинтересните профили е оној на Инвер Клейн. Обожавател на Инвер Ходжа, но и заговорник на идејата за голема Албанија. На ден по нападот во Гошинце на својот Facebook профил пишува: «Се случи голема вест, обидината Албанија повикува». Од фотографиите во неговиот албум се гледа дека работи во воена база, а во разговор со извесен професор, како што го нарекува тој, ја има оваа конверзација. Одиш во мисија која ќе се соединат пушките на Илирида, ќе запалат, се може да се случи, голема Албанија. Дали се сите работи подготвени со документи, координати и планови? Инструментите се координирани, а за перформансите оркестрацијата може да почне. Најверојатно се чека да дојде уште диригентот. Како воено лице ти многу добро ги знаеш овие работи. Диригентот, налогодавачот, командирот, диригентот и екзекуторот. Клейн е еден од најобучените и знае да ракува со снајпер, велат извори за код. Броуинг е снајперот што е користен, а со него се убиени најмалку тројца полицајци. Од Германија е Лирим Красничи и Јарбен Реджај, или како што се нарекува Абдур Рахман Реджај. Групата е составена од ветерани, борци од светските боишта и помлади луѓе, кои сакале да се докажат на теренот. Најстариот има 50, најмладиот 25 години. Енвер Клейн е еден од најинтересните ликови меѓу вооружената група. Нема потврда дека бил во Гошинце, но е уапсен во Кумановското диво населје. Против него нема кривични пријави. Знае да управува со хеликоптер и според сознанијата на КОТ, неговата улога била во нападите во Македонија да искористи вакво летало. Сликите со хеликоптер и знамето на Албанија не се случени. Тој е еден од најбитните луѓе во групата, чија цел била да создаде нетрпеливост меѓу албанците и македонците, да предизвика војна, а истовремено, заради профит да уцени дел од регионалните политичари, лидери на албанците. Се работи на утврдување евентуално и на други лица, кои што ја помагале оваа група, кои што знаеле за незиното действување и биле логистичари на еден или на друг начин. Така што очекуваме дека во наредниот период ќе бидат расчистени сите детали и дека сите оние за кои што има какви било докази, ќе бидат изведени пред лицето на правдата. Но групата не е поврзана со ИСИЛ и нема докази дека овде се пратени во мисија. Напротив, целта е дестабилизација на Македонија, но идеолошките причини се тесно поврзани со материјалните. Министерството за внатрешни работи располагаше со голем број на оперативни сознанија за лицата кои што стоја практично како организатори, кои што ја формира оваа група. За дел од нив постоја одредени индиции дека се вклучени во одредени кривични дела извршени на територијата на Република Македонија, но истрагите беа
барем против нив, во фаза на обезбедување на докази. Листата на терористите не е конечна. Кот изброи најмалку 55 кои учествувале во престрелките во Диво населје. Не се сите приведени. Мрежата е поширока и допрва полицијата треба да објасни зошто порано не ја раскинала. Убаво е кога имаш место каде што можеш да направиш пауза од секојдневието. Со услугата Траен налог, бидете сигурни дека фактурите за електрична енергија секогаш се платени на време, без разлика дали се за вашата викендичка или дом. Побарајте повеќе информации за Траен налог на evana.mk. Evana, секогаш тука за вас. Марко, вечерата е готова. Марко. Марко, што има? Сендвич. Со што? Со бриош лепче. Бриош. Моќта на добриот вкус. Житолукс. Парче леб, парче живот. Бевме тука кога Диме за прв пат излезе од дома. Со Ана и Јован отидовме на море. Без нас Маја немаше да го сретне Горан. Југославија изгуби од Аргентина, а ние тагувавме заедно со Филип. И бевме утеха на Јана, кога му раскинуваше на Кирил. Се журкавме заедно со Мила. Бевме со Зора, кога се сеќаваше на Коста. Се радувавме, кога Дарко ја запроси Елена. Стоби Флипс. За сите генерации кои растат со нас. Денот ми почнува со сонце и уште да е насмеано. Смејте се секој ден. Насмевката е иста на сите јазици. Убавата насмевка сите ја разбираат. Убавата насмевка е клуч кој може да отвори сечие срце. Убавата насмевка може да трае покусно или подолго. Насеќавањата на неа траат цел живот. Смејте се почест. Животот ќе ви трае подолго. Стоматолошки поликлиники Ендомак. Во Скопје, Струмица и Јевгелија. I said, are you gonna be my girl? Највредниот подарок за извадена полиса е во Винер осигурување. Извадете зелен картон во филијалите на Винер и веднаш подигнете го спектакуларниот автомобилски сет со 5 вредни подароци, кои го подготвивме за вас. Повеќе инфо на 15999. Клиентите на Винер секогаш добиваат најмногу. Ви благодариме што и овој пат бевте со нас. Имајте пријатна вечер.